Почитуван госпоѓа амбасадор, Ваши екселенции, почитувани дами и господа, почитувани присутни. На самиот почеток, дозволете ми да ве поздравам во име на Министерството и во мое лично име. Дозволете ми воедно да изразам благодарност за реализираните напори на Организацијата за безбедност и соработка на Европа и претставниците на Министерството за внатрешни работи во правец на реализација на денешното потпишување на меморандумот за разбирање помеѓу Министерството и ОПСЕ за спроведување на проектот за намалување на ризикот од пролиферација на лесно оружје и муниција. Соработката на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија и ОПСЕ, честопати распространета на повеќе полиња, години наназад се карактеризира со отворен, искрен и партнерски однос. Овој пат предмет на наша заедничка работа и интерес е лесното оружје и муниција. Притоа сакам да нагласам дека опасноста од пролиферацијата на лесното оружје и муниција, детектирана како сериозен проблем, свое место најде и во стратегијата за контрола на малото и лесно оружје на Владата на Република Македонија. Имено заложбата на Владата, пренесена во посочениот стратешки документ, е да се изврши превенција, контрола и искоренување на пролиферацијата на нелегалното оружје во согласност со меѓународните иницијативи, стандарди и документи за контрола на оружјето, муницијата и експлозивните материи. Со цел унапредување на политиките и стандардите во оваа област, ние подготвивме нова национална стратегија за контрола на мало и лесно оружје, која соодветно ги адресира новите трендови и предизвици. Во оваа насока би сакал да истакнам дека како земја членка на Организацијата за безбедност и соработка на Европа, имаме одговорност да ги идентификуваме и изразиме причините за загриженост за какво било дестабилизирачко акумулирање и неконтролирано ширење на мало и лесно оружје, да ја намалиме заканата од пролиферација и да предвидиме мерки за спроведување и зајакнување на граничните контроли со цел да се намали нелегалната трговија со мало и лесно оружје. Потпишувањето на овој меморандум е плод токму на тие заеднички напори и е израз на унисоното разбирање на важноста од целосно и навремено спроведување на одговорностите преземени од страна на земјите учеснички на ОПСЕ во делот на мало и лесно оружје, како и по однос на залихите на конвенционална муниција што се наоѓаат на нивните национални територии. Особено заради евидентната потреба од зголемување на безбедноста на постоечките залихи и намалување на ризикот од пролиферација. Обврзувајќи се заедно да работиме во наредниот двегодишен период, сакам да ја подвлечам важноста од понудените стратешки насоки, пријателство и обезбедената поддршка од страна на ОПСЕ за Република Македонија, односно за Министерството за внатрешни работи, во спроведување на меѓународните обврски во политичко-одбрамбената област и во таа смисла за придонесот за безбедноста и стабилноста на овој регион. Министерството за внатрешни работи на Република Македонија целосно го поддржува спроведувањето на проектот и во тој правец ве уверувам дека неопходните капацитети и ресурси за исполнување на специфичната цел на проектот ќе бидат навремено обезбедени од страна на Министерството. Сакам да потенцирам дека со реализацијата на проектот ќе се обезбеди зголемена физичка и информатичко-технолошка безбедност на залихите на мало и лесно оружје и муниција во 15 станици на граничната полиција и еден регионален центар за гранични работи. Истовремено, овој проект е замислен да придонесе и кон натамошно зголемување на постојниот капацитет на Министерството за внатрешни работи за управување со залихите на малото и лесно оружје и конвенционалната муниција, преку развивање на софтвер за евиденција на употребениот материјал и зајакнување на физичката заштита на одредени објекти. Имајќи ги предвид ваквите цели, нашата одговорност во спроведувањето на овој проект е голема. Би сакал уште еднаш да се заблагодарам на ангажманот на мисијата на ОПСЕ во Скопје, на Европската Унија и на сите оние кои се вклучени во реализација на овој проект, кој верувам дека ќе биде еден од поуспешните. Благодарам.